Добро вечер, почитувани. Ова е импромт. Денеска во емисијата ќе зборуваме за економијата или ќе зборуваме за Сојузот на стопански комори. Затоа како работат, кој се може да членува, кој членува во Сојузот на стопански комори, кои се придобивките од членството, за соработките меѓународни кои што ги имаат, за прогнозите кои што ги имаат за растот на економијата. Ова се само дел од темите кои што ги чепниме денеска со мојот вечерашен соговорник. Тоа е извршниот директор на Сојузот на стопански комори, господин Митко Алексов. Останете со нас, почитувани, следете регионалната телевизија ОДВА и емисијата Импромт. Започнуваме веднаш. Како што веќе најавив, вечерва во емисијата Импромт зборуваме за Сојузот на стопански комори, за работата на Сојузот на стопански комори, а мој вечерашен гостин, брат, почитуван гостин, тоа е извршниот директор на Сојузот на стопански комори, господин Митко Алексов, по втор пат во регионалната ОДВА телевизија. Да, мој големо задоволство што се одзвавте на поканата. Добро вечер. Добре ни дојдовте. Така, добро вечер. Пред се поздрав до вашите гледачи, гледачите на ОДВА телевизија и благодарност за поканата и гостопримството Сојузот на стопански комори на Македонија да биде гостин во вашата емисија. Уште еднаш благодарам што се одзвавте на поканата. Може ли пред да преминеме на оние теми кои што јас така ги нафалив само дека ќе зборуваме за нив, отприлика уште еднаш да објасниме за самиот Сојуз на стопански комори, кога е формиран, кои се членките, на кој начин функционирате, како работите? Сојузот на стопански комори е формиран 2004 година врз основа на промената на законот за стопански комори од 2002 година во Република Македонија, кога ние преминавме на тој така наречен плурален концепт на коморско организирање, каде што на овој концепт се повеќето земји во светот. Карактеристично за овој концепт е што членството на компаниите во комори е врз основа на, доброволна основа, значи не е обавезно членство, што предпоставува дека компаниите треба да препознаат одреден свој интерес за да членуваат во стопанска комора, во конкретниот случај Сојузот на стопански комори на Македонија, а ние пак од наша страна да понудиме услуги кои ќе бидат исто така од интерес, корис, значи бенефит на самите компании. Во контекст на тоа би сакал само да напоменам што би можел и што би значело во колку една компанија е член кај нас во Сојузот. Пред се ние може да придонесеме и придонесуваме за поуспешно работење на самата компанија. Во нашата структура имаме 29 комори, национални, регионални и меѓународни комори. Значи тоа е една голема структура, а Сојузот представува еден вид на чадор организација кој го обединува работењето на сите овие комори. Дополнително имаме и околу 30 групации и асоциации, значи станува збор за компании кои се бават со одредена поспецифична дејност, така да тие се групирани во помали групи или асоциации и се третираат одредени проблематики кои се од нивен интерес. Значи, вмрежувањето доста често се користи кај нашите членки, значи, меѓусебно поврзување за остварување на одредена соработка, пред се тука мислиме на бизнис соработка, тој така наречен мечмейкинг, во колку една членка има потреба да оствари контакт или соработка со други компании кои се наши членки, а се занимаваат со конкретната дејност, исто тоа ние го правиме за да може да го направат, промоција на самата компанија, што е многу битно. Вие, мислам, познато е дека околу 98% од компаниите во Македонија се микромали и средни, так, кои реално може би и немаат доволно капацитет, дали финансиски или пак човечки, да се занимаваат, односно да ги имаат сите овие сектори внатре во своите компании. Затоа сме ние како организација кои ги даваме, односно обезбедуваме овие услуги за компаниите. Со самото членство, сите овие услуги за компаниите се бесплатни. Тука би ги напоменал обуки, семинари, трибини,
разни видови на конференции, каде што може да се стекнат компаниите, односно вработени во одредени сектори од компаниите со одредени знаења. Исто така, сите овие обуки за нашето членство се бесплатни, што е доста добро прифатено. Ние, еве, во изминатава година, секоја недела имавме по една бесплатна обука за компаниите за различни проблематики. Дали од аспект на законска регулатива, дали од аспект на предприемништво, од аспект на иновации и пред се го концепираме делот на обуките врз основа на повратната информација, што им е потребно токму на компаниите, а потоа тоа би било од нивна корист. Застапување на компаниите пред релевантни државни институции и инспекцијски служби. Исто така, најголемата сигурност, што би се рекло, кога ви ке застанувате до толку за секоја компанија, има многу поголема сигурност за да се бори на пазарот. И сигурност, и успех. Бидејќи секоја индивидуална компанија може би ќе се обиде нешто да прави, меѓутоа тешко да ќе може да постигне само нешто, затоа што едноставно и институциите или инспекцијските служби не можат да одговараат индивидуално на секоја компанија за одредена проблематика. Меѓутоа, во колку тие се групирани во комора, како што се нашето членство, само да напоменам дека во Сојузот се здружени 20.000 правни лица, значи 20.000 компании, тоа е една голема бројка, затоа и ние велиме дека сме најголема македонска деловна мрежа, каде што врз основа на аргументирани, елаборирани факти и податоци, доставуваме писмени дописи или одредени средби со релевантни институции, каде што понатаму се решаваат, односно се прават одредени измени. Од ова што го кажавте, мислам дека е многу подобро и за помалите компании да ви се приклучат, затоа што во овој случај тие би имале многу голем бенефит доколку станат дел од овој сојуз, овој голем сојуз. Токму така. Тука станува збор за овие микрокомпании кои се до 10 вработени. Значи, коморите и ние конкретно, Сојузот на стопански комори на Македонија, сме им најпотребни токму на таквите компании. Бидејќи, овој вид на компанија немаат и правна служба. Да. Бидејќи не можат да го издржат тоа. Ние даваме и правни совети, бесплатни, во колку се членки кај нас. Потоа имаме во Сојузот, структурата на Сојузот и Центар за истражување и развој. Значи, ние имаме подпишано меморандуми за соработка со универзитети низ Македонија и имаме договор, партнерство за соработка со Македонската академија на науки и уметности. Така да може и одредени информации или анализи кои им се потребни токму на овие компании да ги добијат бесплатно од наша страна. Центарот за диаспора, да го спомнам. Значи, ние имаме, ајде, може би не на дневна, меѓутоа на неделна основа, контакти од наши иселеници кои се бават со одреден бизнис надвор од Македонија, меѓутоа исто така сакаат да соработуваат со компании од Македонија. Дали во делот на увоз-извоз, значи трговија, дали во делот на услуги или во делот на инвестирање, заеднички вложувања, трансфер на технологии, било кој вид на економска соработка. Достани е активен тој центар за соработка со диаспората. Исто имаме центар за иновации, кои се многу важни токму за микро, малите, па и средните компании. Така. Само што да кажеме во овој дел и во овој блок, како се пристапува и како може да се стане дел или членка на Сојузот? Па многу лесно. Значи, веб страната, само нели да се напише Сојуз на стопански комори на Македонија, излегува нашата веб страна, има телефон, значи само може, контакт, може и да се јават, а исто така имаме и да се пополни апликација и на самата веб страна и електронски да се достави
до нас и потоа се евидентира таа компанија дека е наша членка, влегува во регистарот и почнуваме со соработки. Така. Споменавте диаспората, но јас тука веднаш би прашала каква е соработката на со меѓународните вакви стопански комори. Имаме ли соработка, каде имаме соработка и со кого е најдобра? Значи, Сојузот на стопански комори посебно посветува внимание на меѓународната соработка во интерес на компаниите. Значи, так, на компаниите, затоа што, ако се погледне и нашата мисија е, нели, подобрување на работењето на домашните компании и нивно позиционирање, освојување, пенетрирање на глобалниот светски пазар, односно зголемување на нивната продажба на производи и услуги на светскиот пазар. Во тој контекст ние имаме подпишано многу договори за соработка со комори од разни земји, значи преку 30. Но, еве да ги напоменам, значи, нашите членки имаат отворен пристап на кинескиот пазар врз основа на договорот за соработка што го имаме подпишано со Кинеската комора за трговија и индустрија. Тоа е една огромна комора со околу 4 милиони членки, каде што, да, било која наша компанија, значи, може, во колку покаже интерес, ние го обезбедуваме контактот да се лоцираат кинески компании кои би биле заинтересирани за деловна соработка со нашата компанија. Потоа имаме во нашиот состав македонско-француска стопанска комора, каде што соработуваме исто со Франција како држава, соработка со така наречен Бизнис Франц, тоа е нешто пандан на нашата агенција за привлекување на странски инвестиции, промоција на извоз во февруар годинава. Одржавме еден поголем бизнис форум во Париз, каде што присуствуваат 400-500 француски компании кои беа заинтересирани дел за инвестирање во Македонија, меѓутоа и за она бизнис-ту-бизнис соработка со компании. Македонско-италијанска комора имаме во нашиот состав, соработуваме многу блиску со комората од Торино, исто така и со комората од Бари, што не значи дека и со другите комори не соработуваме, меѓутоа, овде веќе имаме и конкретно реализирани проекти. А во Торино имаме и промоција на Македонија како поволна бизнис дестинација на микроплан, значи компанија. Потоа имаме исто договор за соработка со Чешко-Словачката комора. Тоа е една многу интересна соработка која веќе малце и регионално се застапени, значи не само Чешката република и Словачка, имаат компании кои се заинтересирани за соработка со таа комора, Полска и така натаму, така да ја беше најавена една полска инвестиција, тоа е токму тој поради таа соработка. Поради таа соработка за тие првични информации. Ги споменавте Кина, Франција, Италија, Полска, Чешка, Грција. Грција. Значи да ја споменеме Грција. Ние сме единствени што имаме подпишано меморандум за соработка со така наречено СЕВЕ, односно тоа е бизнес асоциација на грчки бизнисмени кои се занимаваат со интернационален, со меѓународен бизнис, бидејќи знаеме, нели, заради разликите околу името. Ставовите. Некако со државните комори не можеме баш на тој начин да соработуваме. Меѓутоа, оваа асоциација се водечки бизнисмени од Грција, мислам, јаки компании, со кои имаме подпишано меморандум. Еднаш минатата година бевме во Солун, значи делегација, бизнес делегација од Македонија, наши членки компании, потоа тие дојдоа во Македонија и еве сега за првата половина од следната година исто така се подготвуваме за еден поголем бизнес форум. Целта ни е да ние, како Сојуз на стопански комори на Македонија, бидеме еден вид на центар кој ќе ги даваме услугите за грчките компании кои планираат да го алоцираат своето производство или работење надвор од Грција. Во конкуренција на Бугарија, Албанија, Србија, Косово, соседството, токму ние да бидеме место, дестинација каде што
грчките бизнисмени би го алоцирале и би го отпочнале или продолжиле својот бизнис тука, кај нас. Значи, желба за соработка има од двете страни, и од грчката? Има, да, има. Што е на добра клима, нели се воспостава, кога веќе компаниите наоѓаат начин да си соработуваат меѓу себе, добар пат за да се надминат и некои други бариери кои што ги имаме со Грција. Секако. Значи има, еве да не кажувам имиња, меѓутоа доста компании имаат кои имаат веќе отворено фирми и заеднички вложувања тука во Македонија каде што работат, бидејќи предноста е голема. Значи ние сме потписнички на CEFTA договорот. Так. Значи било какво производство во Македонија без царина може да го пласираат во земјите од CEFTA. Така. Нормално дека сите они кои што се членки на Сојузот на стопански комори, најголема придобивка им е извозот кој што би го направиле надвор, ги споменавме земјите и сојузите каде се работи. Така. Што најмногу се бара од Македонија? Што најмногу извезуваме, може да се каже во овој момент, пошто сме најпрепознатливи на меѓународно поле. Видете, за Кина интересно е. Значи, за Кина интересно е пијалоци, пред се тука мислам на виното, потоа и делот на прехранбената индустрија. Ние... Тука го препознале квалитетот македонски. Македонскиот и потенцијалот каде што ете имаме компаративни предности. Се реално да зборуваме, ние може би во некој IT технологии так. Не би можеле да бидеме толку конкурентни со кинезите или со некои други земји, меѓутоа од аспект на квалитетна храна, квалитетни пијалоци, пред се мислам на виното и други производи, имаме предности каде што може да се пласираат нашите производи. Тоа е огромен пазар. Значи, секоја количина што ние можеме максимално да ја произведеме како квантитет во Македонија, за нив е мало. Али за нас е било каква соработка представува огромен потенцијал за пласман на кинескиот пазар. Значи, на многу саеми сме учествувале, каде што Македонија, Република Македонија како држава, има практично бесплатно учество. Значи, тоа го правиме во соработка и со кинеската амбасада во Скопје, меѓутоа и со дирекциите на одредени саеми, дали Шангај, Пекинг, Нингбо и така натаму, каде што нашите компании практично бесплатно имаат штанд, простор, потоа мустри, нели примероци од нивните производи кои може да се изложат на тие штандови, а исто така имаме и простор каде што низ текот на годината ќе бидат се изложени македонски производи, така да кинеските компании и потрошувачи може да ги погледнат. Иначе, во делот на извозот, сепак традиционален извозен партнер е Европската Унија. Значи, ние околу 70% од надворешно-трговската размена ја ефектуираме со Европската Унија. 10,7% од надворешно-трговската размена, согласно податоците со октомври оваа година и одминатите, ја ефектуираме со земјите од CEFTA. CEFTA земјите, знаеме, нели, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Косово, Албанија и Молдавија. 80% од нашиот извоз го ефектуираме во Европската Унија. Значи, тоа е нашиот традиционален партнер. Тука е металната индустрија, прехранбената индустрија, текстилната индустрија, делови од хемиската индустрија и овие металопреработувачка индустрија и така натаму. Тоа е асортиманот на производи, од аспект на производи, а во делот на услугите исто така сме доста активни како држава и нашите компании членки, дали станува збор за информатички технологии, креативни индустрии, транспортни услуги, дистрибутивни услуги и во тој дел исто така сме доста активни и конкурентни. Така. Остануваме на оваа тема. Сосема кратко ќе се вратиме за брзо, одиме со реклами почитувани и се враќаме со разговорот по студио.
продолжуваме со импромпту почитување, зборуваме за сојузот на стопански комори, мој вечерашен гост за оние кои што може би подоцна се вклучија во емисијата импромпту е извршниот директор на сојузот на стопански комори, господинот Митко Алексов. Но се зборувавме за меѓународната соработка, за самото концепирање и начинот на кој што функционира сојузот на стопански комори. Сега би се насочиле и во Македонија, значи за соработките тука во Македонија кои што ги имате. Еве некако ми се наметнува планските региони кои што ги имаме, конкретно ние како Охрид сме во југозападниот плански регион. Да, така е. Да. Дали има некои соработки? Знам дека веќе имате и подпишано некои со скопскиот регион и не знам. Да, значи регионалниот аспект и соработки во сојузот на стопански комори е на доста високо ниво, значи посветуваме големо внимание за тоа. Впрочем, имаме и 8 регионални комори на сојузот на стопански комори, ни сите поголеми градови на Република Македонија. Соработката со планскиот регион е исто така многу важна, бидејќи токму тие плански, односно бизнис центрите во планските региони се поупатени во микрорегионот, што се случува и како се случува. Така да таа соработка е базирана врз основа на одредена синергија за да се поврземе помеѓу нив, односно компаниите и ние како сојуз на стопански комори за да имаме заедничка корист. Со Скопскиот плански регион имаме подпишано меморандум за соработка, потоа со Вардарскиот и Источниот, меѓутоа овој процес ќе продолжи и понатака со Југозападниот и со Јужниот, Северозападниот и така натаму, ќе соработуваме со сите плански региони. Исто практика и на сојузот на стопански комори како активност е да соработуваме и со поединечни општини каде што и формираме деловни клубови во тие општини. Овој модел и концепт не е случаен затоа што е многу успешен. Значи веќе имаме подпишано со неколку општини, значи општина Газибаба, општина Илинден, Аеродром, Кисела вода, Ѓорче Петров и сега сме во фаза на преговарање и договарање со други општини, меѓу кои Охрид, Битола, Прилеп, Соберово имаме контакти, меѓутоа ние соработуваме со сите општини. Например, освен во заедничко ефектуирање на одредени економски проекти, дали се во делот на европски проекти за меѓугранична соработка, во дел на заедничко организирање на трибини, семинари или форуми, размена на бизнис информации помеѓу сојузот на стопански комори на Македонија и планските региони, исто така ние може да поддржиме и одредени поспецифични проекти кои ќе произлезат како иницијатива на планскиот регион. Еве конкретно, значи заеднички источниот и вардарскиот регион имаат идеја за формирање на технолошки паркови. Сојузот на стопански комори ја поддржува и инсистира дека формирањето на технолошките паркови представуваат иднина за развој на македонската индустрија, меѓутоа исто така и за развој на македонската економија. Ние направивме една пресконференција каде што ги образложивме нашите ставови, затоа што стоиме на ставот, сигурни сме дека во таквите технолошки паркови доминација добиваат знаењето и иновативноста за сметка на суровините, енергијата и физичката работна сила. Значи, во тие технолошки паркови пред се произведуваат производи кои се со повисока додадена вредност. Значи, дали станува збор за електроника, микроелектроника, наноматеријали, биотехнологија, генетски инжиниринг, IT, информатички технологии. Значи, тоа се едни производства кои се на едно повисоко ниво. Таквите технолошки паркови пред се од своја страна ќе придонесат и придонесуваат за зголемување на производството, зголемување на продуктивноста на производството, ќе придонесат за намалување на невработеноста
зголемување на животниот стандард на граѓаните, меѓутоа исто така и за заштита на животната средина, што е многу важен фактор кога ќе ги отпочнеме преговорите со Европска Унија, ќе видиме дека тоа поглавје е едно од најсложените, така да треба веќе да почнеме и на таа тема да размислуваме и да се подготвуваме. Овие технолошки паркови привлекуваат и домашни и странски инвеститори. Така да тоа се едни планови кои би требало, ете, планските региони да ги отпочнат како иницијатива, а ет, ние, Сојузот на стопански комори, преку нашето членство, преку компанији, некако да постои таа синергија за соработка. Во значи дека постојано следите се и постојано вметнувате нешто ново, значи не се застанува само на едно место како што сте почнали, туку се ширите на различни начини. Да. А дека знаете да ги мотивирате стопанствениците, е доказ, воведовте една награда која што во секој случај е мотив и поттик за оние кои што се дел од ово огромно друштво, како што веќе кажавте. Наградата за најдобар стопанственик. Да, тоа е наградата за македонски квалитет, ако зборуваме. Да, годинава беше на 2 декември. Тоа е веќе традиционален настан кој Сојузот на стопански комори на Македонија го прави, организира во соработка со кабинетот и со председателот на Република Македонија, господин Ѓорѓе Иванов. Значи, тука постојат строго дефинирани 10 критериуми. Тоа е еден подолг процес кој трае преку целата година за да се одберат токму оние компании кои навистина представуваат македонски квалитет. Ние сме доста поносни на тој настан, меѓутоа и компаниите кои се добитнички на ова признание се дополнително мотивирани да продолжат со својата активност. Тука би го спомнал и настанот кој го правевме во ноември годинава, значи Златна монета. Тоа е исто признание, имавме свечена академија, каде што специфичноста е во тоа што бизнисот избира. Значи, тоа е еден историски момент во Македонија, каде што бизнисот ќе се оттргне од своето его и ќе каже дека конкуренцијата на вистина годинава е подобра од мене. Затоа кажуваме дека и тој настан беше доста добро и прифатен е од самите компании стопанственици. Фактички, бизнисот избира бизнис кој ќе го добие ова признание Златна монета во различни категории. Кај вас може да се каже дека најдобар увид имате каква е бизнес климата во моментот во Македонија, а имате и увид како се движи и невработеноста во Република Македонија. Да. Значи, во последно време, оние статистики кои што излегувате дека доста е намалена невработеноста во Република Македонија. Па последниот податок е дека 23,4% е невработеноста во Македонија. Ако споредиме со предходните периоди, ќе видиме дека перманентно имаме намалување за одредени проценти, меѓутоа секое намалување на невработеноста е позитивно за македонската економија. Сметаме дека домашните компании, секако и странските компании, директни инвестиции, меѓутоа домашните компании треба да бидат носители и можат да бидат носители на економскиот раст и развој во државата, во Македонија, и да го дадат својот придонес во делот на уште поголемо намалување на невработеноста во Македонија. Значи, потребна е подршка и стимулација на домашните компании да можат да бидат поефикасни токму во овој дел. Така. Имаме ли точен податок колков е економскиот раст во земјава за годинава кој што измина за 2016-та? Затоа што ќе ви потсетам на почетокот на 2016-та, вие како сојуз излеговте со проекција, так, кога рековте дека реалниот раст од 3,5% ќе биде на македонската економија за 2016-та година. Некаде блиски бевте со проекциите и со владата. Да. Тие дадоа на проекција од 4%.
Така е. Но еве сега веќе кога изминува 2016-та, имаме ли точен податок? Така. Да. Значи за 2016-та проекциите на владата беа 4%, врз основа на нашите проекции во Сојузот на стопански комори, нашиот став беше дека 3,5% би било нешто реално што може да го оствариме за 2016 година. Меѓутоа, тоа беше темелено врз основа на проекциите дека во април требаше да имаме предвремени парламентарни избори, а потоа компаниите ќе имаат уште 3 квартали до крајот на годината, каде што ќе можат, нели, да остварат некои од своите планирани активности. Меѓутоа, видовме дека тоа не се оствари, така да Сојузот на стопански комори на Македонија го ревидираше својот став. И тогаш, во тој период, негде април, мај, нашите проекции беа дека помеѓу 1,5 и 2% е максималниот економски раст што може да го оствариме за 2016 година, што се совпадна со тоа така наречено песимистичко сценарио и на Народната банка на Република Македонија, кој беше 1,6. Оптимистичкото на Народната банка беше исто 3,5. Со оглед на тоа како се одвиваат економските состојби врз основа на макроекономските параметри со кои во моментов располагаме, значи првиот квартал беше 2% раст, вториот 2,2% раст на бруто домашниот производ, третиот квартал 2,4% раст на бруто домашниот производ. Значи цениме дека годинава ќе ја завршиме позитивно околу 2%. Може би 2,1, во зависност да видиме како ќе бидат перформансите на економијата во четвртиот квартал. Врз основа на тоа, за следната година, нашите предвидувања се дека реално може да оствариме раст помеѓу 3 и 3,5%. Пред се за тоа што ќе ни биде ниска стартната основа од годинава, затоа што ќе биде околу 2%, значи ќе можеме да оствариме подобар резултат следната година, бидејќи сега оваа година стартната основа од минатата година ни е доста висока. Значи, видете, четвртиот квартал минатата година имавме 3,9% економски раст. Значи, сега, да, стартната основа е висока. Значи, вие сега, ако остварите 2% раст, значи, ако би имале нула почеток, значи, треба 5,9% да остварите за да покажете нето, нели, тој акселерирачки економски раст, така наречен. Така да, измеѓу 3 и 3,5% сметаме дека е реално, иако ќе има одредени предизвици и ризици, кои секако повторно треба да се земат во предвид. Тука пред се мислиме на стабилизирање на политичката состојба пред се во државата, бидејќи се знае ставот на Сојузот на стопански комори. Необходна е политичка стабилност за да имаме економска стабилност, која економска стабилност е предуслов за економски раст и за економски развој. Воспротивно, не може да рачунаме на такво нешто. Сведоци сме, тоа се случи годинава, каде што приватниот сектор во Македонија, значи компаниите, сите оние предвидени инвестиции, развојни проекти, практично ги замрзнаа во 2016 година и ги префрлија за 2017 година, очекувајќи дека ќе имаме стабилизирање на политичката состојба во земјата, за да има одредена известност, одредена предвидливост, што може да се очекува и како да се постапи со одредени конкретни активности. Значи, после договорот во август, кога се дефинира датум 11 декември, значи, првите изјави на Сојузот на стопански комори на Македонија беа, ајде да видиме дали ќе биде 11 декември, бидејќи до сега два пати се одложуваа изборите, така да... Тоа е еден од предизвиците. Секако мора да го земеме во предвид и економското обкружување од соседството, бидејќи одредени економски проблеми кај деловните партнери од соседните земји, тука пред се мислам на Грција, се
рефлектираат и во работењето со македонските компании, односно со нашите. Значи, тоа обкружување секако треба да го земеме во предвид. Движењата во Европската Унија, иако има позитивни сигнали дека ќе има Европската Унија како целина позитивен економски раст, меѓутоа да видиме Брекзитот како ќе се одрази во целата таа состојба, потоа референдумот во Италија, како сите тие ново настанати состојби ќе се одразат и на економијата на Европска Унија, која е наш прв трговски партнер. Значи, тоа мора да го земеме во предвид. И секако мигрантската криза, значи тема која е постојано присутна. Да, имавме. Пролет се најавува дека и ова пролет од Сирија ќе имаме голем наплив на мигранти кои што ќе поминуваат токму преку Македонија. Значи нешто што не ризик, можеме да го избегнеме, да, како ризик фактор тоа, многу тоа е ризик кој мора да го земеме во предвид, да. А кои од секторите во моментов поради политичката ситуација најмногу страдаат, да речем во наводници, каде најмногу се чувствува? Дали еве можеби во туризмот ќе почувствуваме многу или можеби некој друг од секторите? Во извозот не би требало многу да влијае во моментов? Најмногу се почувствува како сектор во делот на инвестиции. Значи, сигурността на инвеститорите за да... Во делот на инвестиции за превземање на одредени инвестициони или развојни проекти во било кој сектор. Значи, и во секторот еве туризам. Так. Значи, ако сте планирале да градите хотел, мотел или нешто да реновирате, сигурно сте... Ке се преиспита одлога. Да, сигурно тоа сте го замрзнали и сте рекле, ајде да причекам јас малку за до година да ја оставам оваа инвестиција. Така, Сојузот на стопански комори, исто така во делот на кредитирање на банките, се да не навлегуваме во тој сектор, иако имаме позитивен тренд 5-6% раст на кредитирањето, меѓутоа сме имале 9-10%. Меѓутоа се поставува прашањето дали компаниите воопшто ќе земат кредити, а не дали банките ќе ги зголемат или намалат каматите. Еве сега имавме на 13 декември намалување на референтната каматна стапка од страна на Народната банка од 4%, која беше во април, нели, врз основа на манипулацијата за девалвација на денарот, сега е намалена за 0,25, односно имаме 3,75% референтната каматна стапка, која претпоставува еден сигнал до деловните банки да и они со одреден процент ги намалат каматните стапки врз основа на проекции дека имаме стабилизирање на економската состојба во следниот период. Инаку, во делот на туризмот, до септември имавме 12% раст на туристи во Македонија. Во другите параметри, извозот исто перманентно расте, околу 4,4%, иако покрај домашните, тука голем дел и придонес имаат и странските директни инвестиции, кои знаеме дека и согласно закон, целото севкупното нивно производство мора да биде наменето за извоз. Имаме раст и во индустријското производство. Тие се охрабрувачки податоци и движења кои на некој начин даваат оптимизам дека би требало да бидеме економски поуспешни следната година. Така. Убави податоци и информации споделивте со нас, оптимистички најавени или за следната 2017-та, да се надеваме дека, со гледа тоа дека досега се скоро погодивте, онака кога најавувавте некои податоци, проценти, досега сте немале промашување, да се надеваме дека и овие за следната 2017-та во целост ќе се реализираат, затоа што сепак не ги споделувате информациите од прва рака од најголемата македонска деловна мрежа, онаму каде што се подпира нели македонската економија. Да. Ви благодарам на вистина што бевте гости денеска во емисијата Импромту. Верувам дека овие информации, доколку со внимание во целост ги слуша гледачите, оптимистички се најавите за 2017-та за Македонија и за македонската економија. Така е. Ви благодарам за поканата.
Ви благодарам. Наистина, се гледаме во некоја следна прилика повторно и уште еднаш ви да ви се заблагодарам што се одзвавте на поканата и што гостувавте во регионалната ОДВА телевизија. Благодарам. Почитувани, тоа беше емисијата Импромту. Денеска зборувавме за економијата, кажавме доста информации и податоци за она што очекува Македонија во следниот период. Реално проговоривме за она што досега се случуваше во оваа 2016, но и она што не очекува во 2017 година. Се надевам дека сте задоволни со ова што ви го презентиравме и се надевам дека и понатака ќе останете на овој канал. Имајте пријатна вечер со регионалната ОДВА телевизија. We'll be right back.